дојдовте во нова хорор игра која се нарекува The Mannequin, односно во превод Кукла, така да добре дојдовте во Куклата игра. Ова е демо верзија од некоја цела игра што ќе искаче под ова име, но без одолговлекување да отидеме Start Game 16+. Не знам што има во играва, ама ако има нешто несоодветно или ќе биде заматено или ќе биде скратено. Демото нема никаков voice acting. Океј, значи нема некој што ни збори, изгледа само текст ќе има, ама целосната игра ќе има. Океј, continue. Може да почнеме. Џипери, Two Tales Presents. Тоа е студиото што ја направило оваа игра. Да видиме, ја ќе читам. The Mannequin. Глупави клучеви, некој од овие треба да е вистинскиот, океј. Аха, играме со Лиза. И конечно влеговме во куќава. Еј, здраво, тато, јас сум, дојдов дома, само што влегов. Фала што го правиш ова, Лиза, навистина ми значи. Нема проблем, дали си сѐ уште кај гробовите, а? Океј, многу е темно тука и многу е грозно. Сам има пајачини, стварно, што е со местово? Никој не бил со години тука. Оу! Затоа е вакво. Од 58 навака никој не бил тука. Јоу! И многу, многу пари вреди сега куќава, бидејќи во центар на Лондон е сега и е огромна. Аха! Затоа си таму, мора прво да расчистиме пред да продадеме. Океј, океј, океј. Оу! Прашуваше за чистењето, ама нема линија. Немаме сигнал од телефонот. Океј. Значи, местово е старо 50 години, а? Тоест 60. Многу пајажини, стварно. Добро. И сега треба да разгледаме. Ај пред да идеме на горен кат да видиме дали нешто има. А, има и подрум. Супер, супер. Оу! Зашто така споро отвараш врати? Ле, многу е тивко местово, џипери. И малце страшно. Сериозно, толку ми е флешлајтот, џипери, ја ништо не гледам, освен ако не се доближам до зид. О, не ми се допаѓа атмосфера во играва. Ау! Падната слика од, тоа е фамилијата што била тука, односно мајката на Лиза живеела тука. И таа починала сега. Кул, надвор врне дожд. Бидејќи зашто да не врне дожд во хорор игра, нели? Да видиме тука. Имаме две врати. Ќе отвориме. Оу! Леле. Стварно и треба уредување на куќава кога паѓаат врати, брат. Што? Што беше тоа? Што беше тој звук? Јоу! Ова е заклучено. Што беше тој звук? Лиза, а да бегаш од куќава секундарно? Не ја сакам играва, џипери, би сакал повторно да си ја сменам, уствари, да. А ова е заклучено внатре. Темна соба, нека биде затворена. Мислам дека оваа игра го има најлошиот флешлајт од сите можни игри. Не може да влеземе нигде. Добро, ќе одиме уште горе. Колку е голема куќава. Фала Богу, последниот спрат. О! Здраво, здраво, здраво. Кровот. Дали е тоа мртво те... А, не. Манеквин. О, жал е на Лиза што е оставено вака. Се прашува дали делови од тука и припаѓаат. Раче. Ајде, земи го. И сега да го наместам. О, го исправив ова. Дали ќе ја составуваме? Брат! Брат, океј. Ајде ќе ја составиме. Зашто мислам дека многу лоша идеја е. Брат, види какво е! Дали си сигурен дека сакаш да ја составиш? Лиза, дали си сигурна, брат? Океј, ја ќе ја составам, па сега. Дали изгледаш крипи? Да, изгледа крипи. Многу крипи изгледа. Брат! Брат! Јоу. Јоу. Ха! О! Не! Не, брат! Ме затвори и си отиде, ме затвори и си отиде, ме затвори и си отиде. Ау, супер. Музика. Ау, супер. Еј, убава е музикава. Од кај доаѓа? Од доле? Може да ѕирнам, зашто волку кочи играва, брат? Не, не ми е јасно. Може да видам музиката? Од тука е? Еј, ова е убаво осветлено место, не ни треба флеш. Добро, ќе пуштам флешлајт сепак. Убава соба, убава соба, би сакал тука да останам, ама нема да можам. Добро, изгледа музиката од уште од подоле. Така? Што има тука? Што има тука? Здраво! О, здраво! Мртво тело! Тоа ми се допаѓа многу на мене, кога некој е мртов во кадар. Лиса е пишано на огледалото. Хо-хо-хо! Тоа е супер! Тоа е супер! Што е ова, брат? Океј. Добро. Добро е, па добро. Не, убава музика у позадина, нема проблем. Океј, кул. Не, ако де? А, од тука е музиката. Еве, отвор. Работиве не беа тука. Ова сигурно не е истата куќа. Може си ја утнала куќата. Свири си, свири си. Убаво е да свириш. А, подрумот светка. Е, пред тоа не светкаше. Здраво, подрумче. А зашто мора да идеме у подрумот, брат? Дали е тоа уште едно мртво тело? А, не, друга кукла. Може и оваа да составиме? Абе, нели... Што сакаш од мене? Абе, брат! А! Чекај! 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 Флешлајт, леле. Брат. Музиката? А музиката? Брат, ја ќе дојдам да си ја пуштам музиката. Дали ми отвори врата? Може да излезам, ај ќе си излезам од куќава. Фала многу. Фала. Здраво. Види. Не. Иди си, не, не, не ќем да ти се, океј, океј, океј. Џипери, мора да се доближиме. Што? Тика така, тика така, тика така. Леле, флешлајтов, брат, се помалци. Што се случи? Софи, тато, нема да помогнеш да се преселиме? Премногу е зафатен со играње со камерата. Дали ти ми се придвижи кога се свртев? Океј, сака слика. Ајде да, ќе не слика. Ова се мртвите, што е ова? Треба да ни помогнеш, тато. Што се случува? Дали може да ме слушнете? Леле, без звук игра. Кој ги стаи дрвана на врата? Кул. О, не. Дали ќе ја ставиме ова у камерата? Или треба да го носам ова во темната соба, како што пиша? Ајде да го носиме во темната соба горе. О, нешто е црвено од таму, брат. Отвор. И да го затвориме, така? Леле, дури сега стана играва течна. Океј. Кај треба ова да го ставам? Тука? Оу. И што со ова? А ова кај треба да го ставам? Треба изгледа да се стави тука. Добро, и сега се чека? Аха. Две кукли до завеса. И сега што? И сега што да правам со сликава, брат? Горе треба да ја носам? Тука треба да ја носам? Аха. Добро. Значи треба да ги исправам овие. Ете. Оу! Здраво, јас сум Леди Софи. Те молам, не ги стави твоите нозе на нашите столчиња. Океј. Оу! Фала што ми даде чајче. Леле, ова се сцени од Роузи и од малава. О! Океј. И сега? Оу! Брат, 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 брат! Леле, леле, леле. О, Џипери, тоа беше The Mannequin или куклата. Значи, како што реков, ова е демо од верзијата и ете така заврши чудно, бидејќи не е целосна верзија, но сега за сега изгледа премногу јако. Замерки за играта, направите ја помалку да кочи. Освен тоа, навистина хорор и страшно доживување беше играва и навистина ми се допадна. Доколку ви се допадна и вас ова видео, џипери, не заборавајте да ставите лајк, доколку не дислајк, ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав до вас, се најубаво и ќе се видиме во наредното видео утре. Чао!